присутни, имав амандмани, не ги имав земено со мене, заради тоа сакам да ги прочитам. Се извинувам. Значи, со ребалансот на буџетот на општина Битола за 2015 година предлагам да се издвојат парични средства за следниве намени. Асфалтирање на ракометното игралиште, односно игралиштето за млад фудбал во дворот на Основното училиште Ѓорѓи Сугарев, 600.000 денари. Асфалтирање на кошаркарското игралиште во дворот на Основното училиште Ѓорѓи Сугарев, 300.000 денари. Поставување голови, односно стативи, на ракометното игралиште, односно игралиштето за млад фудбал во дворот на Основното училиште Ѓорѓи Сугарев, 10.000 денари. Поставување кошеви на кошаркарското игралиште во дворот на Основното училиште Ѓорѓи Сугарев, 20.000 денари. Асфалтирање на ракометното игралиште, односно игралиштето за млад фудбал во дворот на гимназијата Јосип Броз Тито, 600.000 денари. Асфалтирање на кошаркарското игралиште во дворот на гимназијата Јосип Броз Тито, 300.000 денари. Поставување голови, односно стативи на ракометното игралиште, односно игралиштето за млад фудбал во дворот на гимназијата Јосип Броз Тито, 10.000 денари. Поставување кошеви на кошаркарското игралиште во дворот на гимназијата Јосип Броз Тито, 20.000 денари. Поставување нов водовод на улица Кузман Шапкарев, 800.000 денари. Значи, Кузман Шапкарев воопшто не е во завршна фаза кога нема водовод. Асфалтирање на улица Кузман Шапкарев, 500.000 денари. И осветлување на улица Кузман Шапкарев, 30.000 денари. Значи, станува збор за кошеви, станува збор за стативи и голови, а овде ни зборувате дека се реализираат некакви капитални проекти. Ве молам, тие се моите амандмани.